Продолжува насилничкото однесување кон немоќните и лицата со пречки во развојот. Овој пат жртва на таквата постапка е машко лице со Даунов синдром, кое во текот на минатата недела било сексуално злоставувано. Случајот е пријавен во полициската станица во Кочани во вторникот околу 19 часот. Според информациите од полицијата, 67-годишната К.Ј. од Кочани пријавила дека во два наврати на 18 и 21 ноември годинава врз нејзиниот 37-годишен син Ј.Ј., кој е лице со заостанат душевен развој, било извршено насилно полово дејствие. Како сторител на силувањето, таа го пријавила 57-годишниот Р.А. од Кочани. Двата настани се случиле во барака на улицата Македонска, при што сторителот го повикал Ј.Ј. да влезе внатре и му рекол да се соблече. Потоа го извршил половиот напад, за што злоставуваното лице се пожалило на домашните, пошто кај него бил извршен лекарски преглед во кочанската болница. Иако од полицијата излегоа со информација за настанот, подоцна рекоа дека случајот не е затворен и сѐ уште се работи на негово целосно расветлување. Инаку, за изминатите 12 месеци во источниот регион, ова е втора пријава за случај на сексуално злоставување на лице со душевни пречки во развојот.